Те сакам, Господе Исусе Христе. Луѓето верници одат во црква на одредени празници. Наместо да одиш во црква, мислат дека тоа е христијанство. Наместо да одиш во црква на одредени денови и празници, ти биди таа црква. Христијанину, отвори го срцето, Исус да се насели во тебе. Наместо да зборуваш за Исус, ти живеј го Исус. Ти биди еден дух, едно тело со Исус. Наместо да славиш денови и празници, дозволи му на Исус да се прослави во тебе. Ти биди прославен. Прослави ме, Татко, како што вели Исус, и јас да те прославам по делата кои ќе ги вршиш, воден од Духот на вечната љубов, од Духот Утешител, Духот на вистината. Ти биди, ти дејствувај, ти постапувај, ти љуби како Господ Исус Христос. Тогаш сите ќе знаат, ќе видат дека ти му припаѓаш на Таткото Небесен, дека си син на Семокниот Отец, во кого пребива Духот Исусов, што дава живот, здив и се, и ти ќе бидеш таа светлина на светот, солта на земјата, вистински негов претставник, Исусов претставник, жив камен во духовната, невидливата црква, во твоето срце, која ќе биде видлива преку тебе, како што Исус е видлив дел на Таткото Небесен. Те сакам, Господе Исусе Христе, останувам и денеска и засекогаш во Твојата љубов.